Луѓе, ова е, значи, нова епизода Minecraft, на Mineplex серијалите. Тргаме. Само да поиграме паркур. Ма, ништо, паднавме. Значи, 6000 gems добиваме ако успееме ова да поминеме, значи ќе снимам само за 3 минути. И завршувам со епизодата. Значи, ова е малце тешко. Но еднаш успеавме јас и Менде, мојот другар што беше од... Не сакам да го спомнам повеќе тој акаунт, затоа што пропадна. Не, луѓе, значи, не искокнавме. Се успеавме да не стигнеме да искокнеме. Тоа мене глупата работа што ја направив сега, значи. Не. Сега, значи, ова е малце како потежок од оној паркур што играв во претходните епизоди од Minecraft. Значи, ќе снимам негде до она 4 минути. Ќе снимам 4 минути, точно. Може да пропуштам една минута плюс да има две. Ѓавре, луѓе, зошто не ми скока човек, бре? Тоа ме нервира затоа што не ми скока. Притискаш на спейс, овој паѓа. Се плукнам. Бла, бла, бла. Уху, успеавме. Мораме. Не, за коцка малце, луѓе. Значи, се мачиме уште нова проба, поминам два-три пати и на крајот, што се случува, паѓам. Но морам да успеам, барем 6000 gems да дадам, тоа многу ќе ми е добро. Тој ептен ќе ми важи, луѓе. Добре, ви се плукнам, бре. Абе, зошто не сака, бре? Зошто не ќе, луѓе, бре? Не го сфаќам ова затоа што не ќе. Ќе дај да гледате каков читер. За секунда ова успеа да го помине. Бле, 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 бле. Значи, луѓе, ова малце м глупа. А, дај да пробате со Ender Pearl, нема да можете. А, бе, малце ми забагова, дали требаше сега, бе? Зошто, бре? Тоа, луѓе, значи, ја успеавме. Ова ќе ми извади од ум, памет, се вика зборот. Ќе, значи, сега морам да успееме некаде од ум да стигнеме, а не паднеме. Не, се погодивме овие горе што се. Значи, ова беше све пропаст. И ту, голем пропаст. Тоа е, луѓе, значи успеавме. Не! Океј, луѓе, значи уште малце ќе завршам со снимање. Барам, она, малце да ми се пократки клиповите, ќе ми треба многу долго време за да ги апдејтира. Океј, луѓе, значи успеавме. И добро. За малце, значи, за скроз малце. Ма! Луѓе, се гледаме во следните епизоди на, знаете што? Чао! На Mineplex серијалите. Чао!